изучуваме, односно да го следиме патот на Исуса Христа, одиме по неговите стапалки врз основа на Библијата, на Светото Писмо. Вечерва доаѓаме до нова постојка, до ново место, до нова тема, ќе зборуваме за страдањето на Исус Христос, односно ќе го посетиме Ерусалим. Во претходното проучување, синоќа, верувам се сеќавате, зборувавме за најглавната личност која остана во сеќавање. Бевме во Витанија и зборувавме за Лазар, за неговото воскресение, претходно бевме во Наин и така натаму. Видовме дека Исус не само да оди кај богатите, туку оди кај сиромашните. И ние ќе видиме и вечерва дека Исус посетил и некои други домови, луѓе кои не биле така видни во градот како што бил Захеј, кај што Исус самиот се понудил да отиде кај него на гости. Меѓутоа, ние вечерва ќе го гледаме Исуса од еден друг аспект, од еден друг агол. Би сакал да го гледаме преку крстот. Да видиме што е тоа, зошто е крстот толку важен за нас. Некој рекол, ако не била Голгота, ние како христијани не би постоеле, во смисол, би живееле без никаква надеж, затоа што Исус не само што умрел, туку и воскреснал, а за тоа ќе зборуваме утре навечер, темата која носи наслов „Исус е жив и повторно ќе се врати“. Значи, вечерва ќе зборуваме за крстот, односно за сѐ она што претходело пред крстот. Затоа што крстот е една кулминација на сѐ она што Исус го правел. 3,5 години Исус бил на оваа земја, живеел, работел и едноставно сакал на еден специфичен начин да се доближи до луѓето, не само да се доближи, туку да го открие карактерот и сликата за вистинскиот Бог, затоа што таа слика била извитоперена. Ајде на почетокот повторно да почнеме со еден пример. Ќе ве однесам со овој пример во Норвешка. Знаете, таму околу е море и многу луѓе се бават, се занимаваат со рибарство. И еден рибар така го зел својот чамец и отишол да лови риби. Меѓутоа, не ја знаел временската прогноза и некаде попладне се појавиле црни, темни облаци, се надвиле над морето и се приближувала страшна бура. Тој бил рибар, го знаел времето, ако така почне да дуват ветришта и се појавуваат црни облаци, дека ќе има страшно невреме. И така, додека сакал да го сврти чамецот кон брегот, од каде дошол, веќе изгубил ориентација. Не можел да се снајде, зашто веќе почнала бура, почнале ветришта и човекот не можел да се снајде каде е исток, каде е запад, односно каде е брегот и неговата куќа која била во близина на самиот брег. Едноставно се уплашил. Се молел на Бога: „Боже, помогни ми да го најдам вистинскиот правец.“ Погледнете, неговиот чамец е тука некаде, според оваа фотографија. Значи, тука е некаде неговиот брод или чамец, меѓутоа, веќе изгубил надеж дека ќе се врати жив дома. Брановите веќе почнале да го обземаат бродот, кога наеднаш блеснала светлина. Додека, значи, било мрак, темни облаци, одеднаш таму во далечината видел голема светлост. И се зачудил што може да биде тоа. Се упатил кон таа светлост, веќе он веќе бил насочен со бродот, но несвесно бил насочен кон таа страна. Сега кога блеснала светлост, тоа му дало поттик да уште похрабро да се упати кон таа светлост која се појавила. И скоро бродот или чамецот бил неоштетен. Скоро, значи, стигнал до брегот и таму го чекала неговата сопруга. Интересно. Неговата сопруга го чекала на брегот. Кога го видела својот сопруг, со солзи, липајќи му рекла вака: „Карл“, човекот се викал Карл, „нема да ми веруваш што се случи. Куќата ни изгоре. Пред да дојдам овде, куќата исчезна за неколку минути во пламен.“ Карл само се насмевнал. Тој само се насмевнал, ништо не рекол друго. А жената била малце возбудена и вознемирена и рекла: „Како не се нервираш, како не реагираш?“ А тој рекол, ја прегрнал својата сопруга и рекол: „Жено, ајде да одиме дома, драга.“ „Карл, ти не разбираш, па ние немаме дом, па сѐ е изгорено.“ Меѓутоа, Еве што кажал Карл. Рибарот само се насмевнал, ја стегнал за раката и рекол: „Драга, да не изгореше куќата, јас немаше да бидам овде сега. Туку куќата ми беше ориентир да можам да го насочам чамецот, за да можам да стасам до брегот. Се изгубивме, но нашиот живот остана.“ Дали бил во право? Да. Тоа чудо Божјо било. Одеднаш куќата, дали гром удрил во неа, изгорела. Меѓутоа, тоа бил ориентир за рибарот, да го види брегот, да го насочи чамецот и да отиде за да најде спасение. Браќа и сестри, нешто слично се случило на Голгота. Тој крст е ориентир за сите нас. Еве уште една фотографија од овој пример, како куќата гори. Меѓутоа, крстот за нас е тој ориентир. Позади е се пламен. Но ако не бил крстот, ние би биле засекогаш таму изгубени во морето. Како овој рибар сигурно не би се снашол да го насочи бродот и засекогаш би останал во бродот. Затоа ние вечерва ќе зборуваме за Исус Христос. Денес Исус не повикува сите нас да дојдеме кај Него. Јас и ти, мажи, жени, и да се предадеме целосно во Негови раце. Еве уште еден библиски пример, пред да одиме кон она главното, би рекол, но се е главно, се е важно во Библијата. Во Витанија не бил само Лазар, имало други личности таму. Имало жени, мажи кои го сакале Исуса. Еве една жена, овде Марко опишува дека сакала да го види Исуса. Всушност, таа и го сретнала. Еве што пишува Марко. И кога беше во Витанија, значи таму, во Витанија, тоа е 3 километри од Ерусалим, место кај што живееле Исусовите пријатели, Марта, Марија и Лазар, вели, во куќата на Симон, лепрозниот, оној богаташ, оној кој ги искористувал другите, додека беше прилегнат покрај трапезата. Значи, Исус оди кај богатите и кај сиромашните. Сега кај овој човек. Значи, тука дошол кај Симона, тој бил богат кожар, се занимавал со продажба на кожи. Исус го посетил и него, зашто и на него му е потребно спасение. Не само на сиромашните, и духовно, и физичко. Вели, додека беше прилегнат покрај трапезата. Знаете, во тоа време луѓето не седеле на столици, на столови и маси, како ние. Имале оние округлите трпези доле, знаете, кај нас имаше порано. И така луѓето се наведнувале настрана и јаделе. Со едната се потпирале, со другата јаделе. Нели, беше околу трапезата, дојде една жена, еве може сега следната слика тоа ќе го покаже, но јас морам да го прочитам текстот. Вели, дојде една жена која имаше сад, значи имала сад со албастер, со чиста скапоцено нардово миро. Имала парфем, мирис. Таа го скрши садот од албастер и го изли мирото врз неговата глава. И сега Лука додава нешто што Марко не го приметил, не го забележал. Лука вели: „И почна да му ги мие нозете со солзи и да ги брише со својата коса.“ Еве косата, ги брише нозете на Исуса и ги целуваше неговите нозе и ги помазуваше со миро. Каква гледка! Замислете, еве сега јас имам тука некој мирис. Сега да прснам, тој не е така јак, ама може целата соба ќе се прошири мирисот. И таа, вели, со тој парфем, со тој мирис, што цела година работела, со тие дневници, таа купила скапоцено миро или парфем и го чекала моментот, приликата да се заблагодари на Исуса, зашто Марија имала лошо реноме, лошо минато. Но Исус и прости, сеќавате кога пишуваше по земјата доле. И кога Исус рече: „Оди и не греши повеќе, јас не те осудувам.“ А тој Симон, тој бил макро, тој заведувал жени за пари. И сега тој истиот ќе се побуни и ќе рече: „Какво е тоа расипништво, се расфрлуваат овде со некои парфеми, со некои мириси скапоцени.“ А Јуда исто така ќе каже: „Подобро да се продадеше и парите каде да се дадоа? На сиромашни.“ Гледајте го Јуда, опасниот благајник. Значи, се гледа преку пари. Меѓутоа, оваа жена ја користела посебна прилика да му се заблагодари на Исуса, зашто немала прилика претходно. И таа била благодарна. Значи, се она што го заштедила, го става на Исуса. Исус што вели? Еве оваа слика, погледнете колку е убава. Исус ги мие со солзи нозете на Исуса. Ги брише со својата коса. Таа е благодарна што Исус ѝ простил. Таа била обседната со духови. Значи, таа имала проблем. Сатаната ја обседнал со духови, а кога сатаната ќе те обседне, тој може да манипулира со тебе. Тој може да манипулира и затоа била жената на ниско реноме во општеството. Исус ѝ простува. Исус ја повикува во својот круг како најдобра пријателка, зашто таа беше спасена, односно извлечена од глибот на калта и беше радосна што можеше да го сретне Исуса Христа. Замислете, кога Исус ѝ рекол: „Жено, оди, јас не те осудувам, јас нема да те каменувам.“ А по тие закони, знаете, имале право луѓето да каменуваат такви личности. Исус ѝ простил и вели: „Оди сега и не прави повеќе грешки.“ Марија никогаш немала можност да се заблагодари и затоа ја користи оваа прилика. Дошла и таа, можеби непоканета на вечера, но таа ја чекала приликата, како што синоќа рековме за она друга жена која боледуваше од болест, тешка болест, и кога си рече самата на себе: „Само ако го допрем Исуса, јас ќе бидам здрава.“ И тоа се случило. Одиме понатаму. Исус што вели на сите присутни, вели: „Таа направи што можеше, го помаза пред време моето тело за погребение.“ Навистина ова се случува непосредно пред Исуса да го фатат. Видите како било тоа темпирано, не случајно. Исус потоа ќе го фатат, ќе го судат два дена, од четврток, петок, цела ноќ ќе биде препраќан кај овој, кај оној, кај тројца владетели ќе го праќат, само да му најдат вина, ни би рекле рачка, за да го осудат. Но Исус ја брани. Таа направи што можеше, го помаза моето тело. Затоа што, кога Исус ќе биде распнат, не ќе има време во петок попладне, некаде околу 3, 4 часот, кога ќе го симнат телото на Исуса Христа, жените ќе немаат време да го помазат телото по тие нивни обичаи. На брзина ќе го, би рекол, погребат. И затоа ќе отидат во недела наутро, во првиот ден на седмицата, да ги обават тие церемонии по нивните тогашни обичаи. Но, гледате како Бог ги води работите. Марија, како да знаела, дошла и го помазала, вели, телото. Исус вели: „Таа направи што можеше.“ И сега одиме да се малку присетиме на тие последни моменти, кога Исус знае дека времето му доаѓа, ќе воспостави обред, последна вечера или света вечера, или пак притча, што би рекле, таа е прилика кога Исус ќе ги прати своите ученици или испрати двајца од своите ученици и им рече: „Одете во град и ќе сретнете човек кој носи вода во врчва. Одете по него и каде ќе влезе, речете му на домакинот: Учителот праша, каде е мојата соба, каде ќе јадам Пасхата со моите ученици?“ Интересно, ова слика го покажува местото, значи, каде што Исус ја имал таа последна вечера. Ова е таа слика денешна, ако одете во Ерусалим, ќе ја најдете. Значи, тоа е прилика, се верува дека тука Исус ја имал таа последна вечера. Значи, едноставно, туристите одат и тоа го гледат. Понатаму читаме. За време на вечерата, значи, веќе вечерата е тука поставена. Инаку да кажам, до ова вечера, претходно евреите славеле Пасха. Пасха, некаде на пролет, јаделе, значи, кисело зелје, би рекол, и јагне, чии коски не се скршени, затоа што јагнето го претставува Исуса Христа, а киселото зелје ги претставува символично маките, теретот кој го имале Израелците во Египет 400 години. Сега ќе се воспостави нов обред. Пасхата ќе оди во историја, Исус ќе воспостави нов чин на светкување, тоа е Светата вечера. Светата вечера, пред Светата вечера ќе се воспостави нов обред, миење на нозе. Значи, брат на брат, маж на маж, жена на жена. И тоа ќе го направи, еве го овде, моментот кога Исус почнува од Петар. Знаете, Петар секогаш оној брзиот, видовме веќе неколку пати, а ќе видиме и вечера како ќе реагира Петар кога ќе дојде римската војска или војниците кога ќе дојдат таму во Гетсеманија да го фатат Исуса. Да се вратиме сега на текстот. За време на вечерата, кога ѓаволот веќе стави мисла во срцето на Јуда, и Јуда е овде, еден од 12 апостоли. Имале најголема доверба во Јуда. Тој бил благојник, ги чувал парите и бил вешт. Тој знал да ги уплоди парите, од еден да направи пет денари. Меѓутоа, сепак тоа му било слабост и ќе видиме и знаеме всушност како тој завршил. Да го проследиме текстот. Искариотски Јуда, за да го предаде Исуса, знаејќи дека таткото му предаде се во рацете, дека излезе од Бога и дека оди при Бога, стана од вечерата. Интересно, тој не ја дочекал вечерата до крај. А претходно Исус ќе каже: „Јуда, прави го тоа што си го замислил. Немој да молчиш.“ Исус се знаел, го прочитал срцето на Јуда и мислите негови. Потоа налија вода, сега е многу важно. Исус за прв пат воспоставува еден нов чин, нов обред. Налија вода во садот за миење и почна да им ги мие нозете на учениците и да ги брише со крпата со која беше препашан. Интересно, ова е во четврток негде навечер. Многу важен миг. Исус за последен пат ќе биде на ова вечера со нив. Зашто после, кога ќе биде предаден, и Петар ќе се крие таму во дворот, сеќавате, и ќе каже, мислам дека ќе го читаме подоцна тој текст, кој ќе се откаже три пати. Другите кој знае кај се сокриле. Јуда веќе е на патот за бесилката. Тој ќе го продаде Исуса, меѓутоа ќе сфати дека неговиот план е пропаднат, дека не му се потребни такви крвнички пари и ќе врати, ќе отиде назад и ќе ги фрли во храмот, а свештениците ќе кажат: „Баш ни е гајле. Ти го тоа направи.“ И знаеме, со тие пари беше купена нива, подоцна и таму погребувале. Како и да е, ова е момент кога Исус воспоставува нов обред. Петар ќе реагира, ќе каже: „Немој, Исусе, тоа не е за тебе. Тоа го прават слугите кај нас.“ Слугите, но Исус вели: „Петре, остави го тоа сега. Ако не те измијам, немаш дел со мене во Царството Небесно.“ Погледнете оваа слика. Петар се спротивставува, но кога разбра дека тој чин е многу важен, Петар вели: „Господе, не само нозете, туку и главата, и рацете, и телото.“ А Исус му вели: „Петре, оној што еднаш измиен, нема потреба.“ Зошто нозете? Па знаете, во Палестина символ на нозете е најмногу се валкат. Тогаш оделе пешки луѓето, немале превозни средства како ние. Но сепак тоа е знак на понизност. Значи, брат на брат, маж на маж, жена на жена. Тоа е библиски. На жалост, може на прсти да ги изброиме кои цркви во светот го имаат овој обред. Многу го имале во почетокот, но го отфрлиле како нешто старомодно, како нешто што не се вклопува во 21-виот век на христијаните. Меѓутоа, многу губат во тоа. Затоа што овде се гледа понизноста на сите нас. Тука сме сите исти, без разлика какви титули имаме, какви дипломи, од каде сме и што сме, стар или млад. Тука сме сите исти. Ова е време кога може да си простиме, зашто сите ние може да погрешиме еден кон друг. Ова е време кога ние можеме да се доближиме и до Христа, зашто Христос е тој столб кој не собира. Исус е на крстот, а ние го гледаме од сите свои агли. И тој не собира и не соединува. Во Гетсеманија, после, вели, Светата вечера, односно после обредот на понизноста и Светата вечера, заминале во Гетсеманија. Тоа е во непосредна близина. Значи, заедно тргнале од горната соба во Гетсеманската градина. Гетсеманската градина или куќа, значењето, значи, на изразот Гетсеманска градина, значи куќа. Тоа е пресување на масло или машина за пресување на масло, Гетсеманија. Тука имало многу маслинки. Многу маслинки, значи, тоа било омилено место каде што Исус често пати доаѓал да се моли. Исус со себе понатаму, значи, тука биле учениците, Исус рекол: „Останете ви овде, а вие тројца дојдете таму.“ Кои биле повторно со него? Сеќавате ли тројцата што беа горе на планината? Петар, Јаков и Јован. Значи, повторно тие тројца Исус ги повел со себе. И тука Исус се бореше самиот со себе. Погледнете сега, можеби доволно не гледате, ова е ангел Господов. Исус во неговото крило клечи или лежи. Исус е многу тешко. Тој знае дека за неколку часови ќе оде на крст. И затоа во една прилика како ќе се помоли: „Татко, ако е можно, да ме помине оваа чаша. Но нека биде волјата Твоја. Исус морал, драги мои, да ја испие чашата до дно. Не само да ја проба, него до дно. Тоа е една символика. Тука се беззаконијата, гревовите на сите нас. И твоите и моите Исус ги гледа беззаконија. И затоа Исус морал да ги испие тие, тоа зло да го испие, односно да го поднесе на себе, на своите плеки. Не му било лесно, но Исус знаел. Оче мој, Оче мој, Татко мој, Татко мој, нека ме помине оваа чаша, но нека биде волјата Твоја, а не мојата. Додека Исус се моли, а учениците негови повторно дремаат, повторно спијат. Погледнете, ова е денеска изгледа отприлика, тука е таа Маслинска гора. Тоа е надомак одма до Ерусалим. Маслинска гора или Гецеманска градина, каде што, еве, денеска се уште постојат тие дрве од времето на Исус Христос. Затоа што Римјаните не успеле да ги исечат сите дрвја. Тие исекле доста, ама коренијата останале. И денеска и во Македонија, овде во јужните краеви, луѓето одгледуваат маслинки, берат маслинки. Дојранско има цели плантажи. Меѓутоа, ова е омиленото место, тука кај што Исус често пати доаѓа и каде што навистина Исус донел одлука да оди до крај. До крај. Јас сум, знаете, додека тие биле во Гецеманија, Јуда ги напуштил. Сеќавате, претходно рековме, тој излегол пред време од собата, тој отишол веќе со овие свештеници да се договори, да го каже планот на движење. Те колку бил лукав. Како денеска некои што работат во некое министерство, ги кажуваат однапред патот на рутата на движење. И сега, како, на пример, поранешниот претседател, првиот, знаете како страдаше во Скопје, му беше откриена рутата на непријателите и, мислам за Киро Глигоров, кога таму кај Бристол, нели, експлодира автомобилот. Тоа е однапред се кажува рутата, некој непријател да ја знае. И Јуда тоа го кажал. И затоа рекол: „Јас ќе го предадам со бакнеж, зашто можеле погрешен човек да фатат.“ Надворешно Исус не се разликувал од Петар, од Јован или од останатите ученици. Бил сличен и по облека, и по надворешна фаца, би рекле. Меѓутоа, Јуда дал знак: „Јас, оној кој ќе го прегрнам, ќе го бакнам, тој е и фатете го.“ Вистина, тука во Гецеманската градина, Исус добива поддршка од небото. Ангелот Гавриил му рекол: „Исусе, издржи, ти носам добри вести од небото.“ Сега ја тоа го парафразирам, но се случило нешто слично. Вреди да се жртвува. А претходно рековме, тоа го кажавме во првото, второто предавање, кога Исус беше на гората на Преображение и Мојсей и Илија го храбрија. Таму вели, зборуваа за излегување од Ерусалим, за неговиот пат, за неговата служба што треба да ја заврши. Одеднаш во градината пристигнува толпа на војници. Тука е меѓу нив и Јуда. Замислете, Јуда како да е на страна на другата, на непријателите, горд, со крената глава, и тој влегува во градината. Исус ги прашува: „Кого барате?“ А тие што рекле? „Го бараме Исуса Назареецот.“ И замислете сега, Исус вели: „Јас сум.“ Можеби малку се стаписале. Исус не бил некој кој варава и надворешно бил целиот изитоперен, оној варава, убиецот, оној кој кревал востание против римската власт. Исус бил еден обичен човек. Можеби некои од војниците го препознале. Можеби тие веќе биле претходно на неговите собири кај што проповедал, можеби некој бил на гората на блаженството, можеби таму кај што, рековме, во Наин или на некој друго место кај што се случило нешто интересно. Воскресение, Исус хранил често пати илјадници луѓе. Можеби војниците се малку стаписале и сега што да прават. Но Јуда се доближува и го бакнува. А Исус како го поздравува? „Пријателе, што бараш ти тука?“ Гледате, Исус не сака никого да го посрамоти, па макар и оној убиецот, и него го сака. Исус го нарекува својот издајник со зборот: „Пријателе, што бараш? Зарем со бакнеж го издаваш својот пријател?“ И наистина, случајот е многу јасен. Исус ги прашува: „Кого барате?“ А потоа вели: „Јас сум.“ Го барале Исуса Назареецот. Видите, затоа што Исус пораснал во Назарет, А ние рековме дека често пати боравел и во Капернаум. Исус се родил во Витлеем, меѓутоа, ова е назначено неговото место, бидејќи 30 години претежно таму бил. Јосиф и Марија таму живееле. И сега, какви биле шансите да го фатат Исуса? Какви биле шансите? Нула. Кога Исус би ја користел својата сила и моќ. Но Исус не сакал да направи ништо чудо. Никакво чудо да направи. Едноставно, тој се препушта на тој план на спасението кој бил зацртан. Додека учениците, гледајте како реагираат. Петар и Јован биле овде. Тие се погледале меѓу себе. Јован е најмладиот, ратоборен и тој, син на громовите. Сеќавате нивната мајка, кога бараше да седне едниот од лева, едниот од десна страна, кај Исуса, кога ќе биде, неле, министерства, тие да бидат два министри, меѓутоа и Петар, он е брзиот, брзоплет човек. И рече Господ: „Симоне, Симоне, ете сатаната побара да ве просее.“ Тоа се случило порано, но сега го потсетува, тие мисли му проаѓаат низ главата на Петар. „Но јас се молев за тебе, за да не се намали твојата вера, а ти кога еднаш ќе се обратиш, зацврсти ги своите браќа.“ Знаете, ова Петар можеби го ставил некаде во некој фолдер, тука во умот, позади. Но кога дошле тие моменти, тоа испливало на површина. А тој рече: „Ти велам, Петре, денес не ќе пропее петел додека три пати не се одречеш дека ме познаваш.“ Тие работи Исус ги кажал многу порано, но сега ќе дојде до изражај и ова ќе се случи кога Исус ќе биде фатен и сослушуван таму кај Пилата. А, добро, Петар е навистина храбар. Иако ќе се покрие, ќе стави капа, ќе се наметне да не го препознат, другите ученици ќе побегнат, а тој сака да биде што поблиску до својот учител. И таму додека жените се грееле покрај оганот, и тој ќе се приближи, ја знаете таа веќе историја, Петар ќе се откаже од својот мил Исус. Петар вели: „Исусе, немој, молим те. Јас да се откажам? Па не сум јас Јуда, па не сум јас овој или оној.“ Петар бил храбар во тие моменти. Но, еве, тука е изградена една црква на тоа место кај што се Петар откажал. Тука, значи, во таа близина е изградена црква во чест на тоа место кај што Петар навистина се откажа. Овие слуги или тие жени кои биле во дворот го препознале. По што го препознале? Не по фацата, по ликот, туку по говорот. Драги мои, кога човек ќе го запознае Христа, човек кој ќе го следи Христа и говорот му се менува. Мислам, речникот, ако употребувал недолични зборови, тој го менува. Тие псовки и други изрази кои можеби ги стекнал од детинство или во семејство, или тие исчезнуваат. Зашто човекот кој оди со Христа, и затоа жените вели, говорот те издава, и ти си негов следбеник. А Петар во тие мигови секако не зна како да се снајде, и вели Библијата, не го познавам. Навистина, тој се откажал во тие моменти. Меѓутоа, секако Петар ќе се покае, Петар ќе биде во групата на спасените, затоа што, навистина, тој горко ќе плаче и тој ќе биде распнат со главата надолу. Исус се гледа, драги мои. И денеска Бог се знае за нас. Исус го видел и овој настан вечерва, што сме ние овде. Тој ги гледа сите наши падови и качувања. Тој ги гледа сите наши терети кои ги носиме, сите солзи кои сме ги пролеле за своите мили драги. Исус добро, добро ги видел своите ученици. Исус го видел и Јуда. Јуда ги видел идеалисти кои ќе го тепаат. Сепак, одлучил да не остане Исус во сигурната соба. Знаете, има сигурносни соби. Сега, ако отидете во Израел, беше еден колега лани во Македонија, изборуваше, тој работи во Израел, во Ерусалим, дека таму и денес има сигурносни соби, пошто постојано се под гранати или под некои експлозиви, или во секој стан, во секој куќа има посебна соба, не знам колку квадрати, тоа се нарекува сигурносна соба. Значи, кога ќе слушнеме овие сирени за напад, секое семејство се сокрива таму и тоа е безбедносна соба. Значи, колку е безбедноста, не знам, ама сигурно што има во секој стан, во секој, не се тоа скривници во подрумите, него веднаш тука во куќите направени, изолирани се секако за заштита од тие непријателски гранати кои тие постојано ги се поздравуваат едни со други. Исус може да остане во својата сигурносна соба, да не оди на Голгота. Може ли да остане? Може. Меѓутоа, би се пореметил Божјиот план. Едноставно, тој може да се врати назад и да каже: „Оче, тоа е тешко за мене.“ Тој може да се врати назад. Меѓутоа, човештвото би останало засекогаш во оваа ситуација, во овој стадиум, во грев, би се раѓале, умирале, би се раѓале, умирале и тоа би било вечно. И затоа смртта понекогаш и, условно кажано, награда за некој болесник. Знаете, кога некој се мачи, знаете, оние кои се приклучили на оние апарати за вештачко дишење, ги држат со месеци, со години и на крајот се одлучуваат роднините, секако и најблиските, да се тргнат и да му се прекрати живот. Зашто тој е мачен и за него и за другите. Меѓутоа, Исус на крстот ќе ја победи таа агонија човечка, да ние се раѓаме вечно да умираме. Ќе дојде крај, кога однапред тоа ќе биде осудено. Затоа оваа слика, кога го гледаме Исус, треба да поттикне кај нас чувство на благодарност, зашто Исус страдаше, беше мачен за сите нас. Го тепале, а потоа на главата му ставиле крпа и да погоди кој го удрел. А Исус може и по име да ги каже: „Петар, Јаков, Јован, Митре, ти ме удри.“ Можел Исус, се знаел однапред. Исус не сакал да падне на такво ниско ниво. Значи, тој можел веднаш да ги убие со збор на место. Ниту еден збор не одговорил на ругањето и тепањето. И затоа е спореден со јагне. Јагнето е животно, символ на нешто што е мирно, не со јаре или со коза. Јагне. И затоа Исус е спореден со јагне. Интересно, кога го донеле кај Пилат, Пилат вели: „Еве човек“, како да не видел досега човек. Меѓутоа има тоа свое значење. Потоа Пилат излезе, пак им рече: „Еве го, изведувам пред вас, за да знаете дека не наоѓам никаква вина на него.“ А Исус излезе надвор, носејќи трнов венец и облека, и Пилат им рече: „Еве го човекот.“ Интересно, рековме, на две-три места Исус бил испаќан. Секој сакал да се отараси од него, да не земе вина врз себе. И на крајот морал Пилат да одлучи. Како оној судија да одлучи, меѓутоа, неговата сопруга, пишува во Новиот Завет, сонила сон, жена му. Има и мала книга отпечатена, може да добиете ако сте заинтересирани, на македонски има. Жена му сонила сон, Бог ѝ јавил, кажи му на сопругот да не ја превземе таа улога на судија. И жената била вознемирена. И му кажа утрово на Пилат: „Пилате, се измачуваш цела ноќ, се измачував цела ноќ, немој да направиш грешка со тој човек.“ Меѓутоа, Пилат ќе употреби соломонско решение, условно кажано, ќе ги измие рацете, знаете, ќе ги измие рацете дека тој не наоѓа никаква вина и ќе го префрли теретот на кого? На народот. На народот. И знаеме, ќе изнесе од затвор еден друг човек, сосема спротивно на Исуса. И по карактер, и по однесување тоа ќе биде Варава. Човек кој веќе кренал неколку востанија против римската власт. И гледате човекот каков е. Колку брзо заборава. Ќе кренат раце Исус да се расмее. Кога ќе каже Пилат: „Кого сакате да ви го пуштам? Варава или Исуса?“ За кого ќе кренат раце? За Варава. Во таа толпа на луѓе имало луѓе кои јаделе во тие мноштва кога Исус ги хранел. Имало луѓе кои биле осведочени дека Исус е Божи син, дека е тој Спасител. Но имало и демони претворени во човечки лик. Тие викале, ова го пишува овде, ќе го прочитате кога ќе добиете ова книга. Значи, имало демони, ѓаволи, претворени во луѓе, и тие биле меѓу луѓето внатре. И тие викале: „Распни го, распни го.“ И знаете, под инерција другите луѓе пошле да викаат, можеби полусвесно. Тоа е како кога ќе бидеме на некој митинг, политички, на пример, митинг. И сите викаат: „Ти си тука неутрален“, но одеднаш и тебе те таа маса поттикнува. И многу луѓе викале несвесно: „Распни го, распни го“, но веќе било доцна. Веќе бил изгласан Исус да биде распнат, а Варава да биде пуштен на слобода. Ова судење било судење на понижување, да го понижат Исуса Христа. Го осудиле на смрт. Нешто подоцна му ставиле и дрвен крст. Некои велат дека тој крст тежел отприлика околу 50 килограми. Меѓутоа, таа улица, подоцна ќе ја видиме, Долороса, била околу 2 километри од центарот на градот до најблиското брдо наречено Голгота или Костурница. Таму ги распнувале непријателите Римјаните и таму виселе со денови. Интересно, со денови виселе разбојниците, за да умрат пред време или да им се убрза смртта, им ги кршеле колената и така да предизвикаат поголеми болки и да умре. Меѓутоа, Исус ќе умре природно, би рекол. Нема ни коска да му се скрши, ни ребро, затоа што така пишува во Библијата. Кога војникот удри со копието да провери дали е починат или ќе потече вода и крв. Едноставно, Исус, значи, веќе умира некаде попладне. И сега, многу интересно овде, додека Исус го носи тој крст, две вечери не спиел, уморен, измрцварен, би рекле, од тоа психолошко испитување и физичко секако, еве таа улица, Виа Долороса. Тука Исус одел. Се собрало мноштво, мноштво луѓе. Мноштво луѓе дошле, како што веќе кажав неколку пати, едни од радозналост, едни од сожалување, а едни да гледаат циркус, би рекол. Ете, да видат што е тоа што се случува. И така додека оделе со тоа мноштво, Исус бил тепан со камшик, со камшик на војниците. Еве, да се потсетиме само на овие два настани. Во една од вечерите претходно зборувавме за Аврам, мислам, во сабота зборувавме претпладне Исак, кога беа горе на брдото Морија. Тоа е тука близу, близу Голгота и Морија. Кога Исак рече: „Татко, каде е јагнето?“ А Аврам што рече? „Ти си, сине, таа жртва.“ Еден друг татко, Отецот Бог и неговиот син Исус ќе бидат тука негде во близина на Морија. Исус ќе каже, односно Бог ќе му каже на Аврама: „Еве го јагнето таму во грмушката, немој да го принеси жртва твојот син.“ Но овде нема кој да каже: „Доста е.“ Овде Бог проговори кај Аврама: „Доста е, Авраме, видов дека си верен. Земи го јагнето или овенот, принеси го на жртва.“ А овде Исус морал да оди до крај. Отецот нема замена, затоа што Исус е таа вистинска жртва и вистинско јагне. Додека одел кон крстот, кон Голгота, имало тука многу жени, плачеле. Имало многу луѓе кои го сожалувале Исуса. Значи, по патот Виа Долороса, жените го оплакувале Спасителот. Но Исус се сврти, вели, кон нив и им рече: „Ерусалимски ќерки, не плачете за мене, туку плачете си за себе си и за своите деца.“ Зашто Лука додава: „Ако тоа се прави со зеленото дрво, што ќе биде со сувото?“ Исус плачел за многу луѓе кои, на жалост, ќе го гледаат ова и нема да поверуваат, како и денеска. Се случуваат многу чуда во светот, кај што Бог директно реагира и делува, меѓутоа луѓето тоа ќе го препишат на некои природни работи и ќе одмавнат со рака. Исус под теретот на крстот паѓа, вели Библијата. Паѓа. Тие го удараат, тој се тетавари, станува и повторно паѓа. И вели: „И натера еден минувач, Симон Киринеец, кој се враќаше од полето, татко Александров и Руфов, да го носи неговиот крст.“ Ова не е случајно запишано во Библијата. И овде, значи, се гледа како Исус го носи крстот, а овој Симон му помага. „Поздравете го Руф, избраниот во Господа, и неговата мајка и моја.“ Павле тоа после ќе го забележи. Кој бил тој човек, Симон Киринеец? Еден се враќал човек од поле, земјоделец. Никој за него не слушнал никогаш. Меѓутоа, слушнал и видел мноштво народ како одат по улицата Долороса. И се приближуваат таму близу до ридот, до Костурницата, односно до Голгота. Еден од војниците го фаќа, вели: „Ајде ти, помогни му на овој човек.“ И сега, еве го, Симон му помага. Немал појма кој е Исус. Можеби слушнал така оддалеку, меѓутоа немал појма за него. Но ова ќе биде пресвртница, драги браќа и сестри, за овој човек. Тој е татко на две деца, Александар и Руф. Подоцна тој ќе се обрати, ќе стане христијанин, ќе стане одан Христов следбеник и тоа ќе му биде чест и гордост што може да му помогне на Исуса. Апостол Павле после ќе ги најде обратени. Еве, овде вели: „Поздравите го Руф“, читавме пред малце, „избраниците во Господа и неговата мајка и моја.“ Жената на овој Симон се крстила, станала христијана, одана верничка, помагала и на апостол Павле, помагала и на другите христијани. Гледајте како ништо нема случајно. Овој човек има голема привилегија и чест да му помогне на Спасителот, на Исуса Христа. И кога дојдоа на местото наречено Голгота, таму го распнаа Исуса секако и злочинците, едниот одесно, а другиот одлево. Нема сега да навлегуваме во тој разговор кој го имале двајцата разбојници со Исуса, тоа е за друга прилика, меѓутоа интересно, тука, во непосредна близина, значи, на Ерусалим, има некои карпи. Гледајте, ова е како череп. Очи, значи, тоа се нарекува черепници. Имало многу лобани глави човечки расфрлено. Тука Римјаните вршеле масовни распнувања на сите кои ќе се дрзнат против римската власт. И затоа се нарекува черепница, череп имало, значи. Черепница. Таму, вели, го распнаа помеѓу двајца. Исус станал мост помеѓу Бога и луѓето. И затоа денеска патот кон небото, драги мои, е отворен. Ѓавол ставил железни огради, кога успел да ја прелаже Ева и Адам. Мислејќи дека тука вечно ќе не затвори во таа зандана. Меѓутоа, Исус доаѓа и преку крстот тој воспоставува символично повторно мост. И денеска, вели апостол Павле, имаме посредник на небото. И затоа вели: „Деца мои, ако некој погреши, го имаме таму нашиот застапник, нашиот адвокат, нашиот претставник Исус Христос, кој постојано се моли за нас.“ Сатаната постојано сака да тој пат го замагли, да сликата за Исуса се изгуби во нашиот духовен вид. И затоа тој ќе воспостави традиции, обичаи, денеската има една слава, позната, нели, во народот. Меѓутоа, дали знаете кој бил тој човек? Читајте во Откровение. Таму вели пророкот: „Ги мразам николинците кои го следат“, да не го спомнам името сега. Пишува. Тој научавал сосема подруго. Историјата тоа го забележала. Значи, сатаната сака да го замагли тој пат кон Исуса со разни обичаи, со разни светци, со разни ликови кои немаат придонес во процесот на нашето спасение. И затоа Исус е живиот наш светец. Единствено на него да се клањаме, единствено кај него да се молиме и да бараме прошка. За време на Втората светска војна, една група на луѓе кои возеле авиони, пилоти, кои го напаѓале, значи, населението во Африка, се нашол и еден човек кој исто така возел авион. Полковникот Монтгомери бил одреден да лета во Северна Африка и да ја изврши својата задача. Додека авионот летал во пустињата, не само тој, имало, значи, цела група на авиони, имало повеќе, неговиот авион бил оздоле погоден. Погоден и едноставно му преостанувало да излезе, да, како падобран, да се спушти за да преживее. И вели вака тој: „Успеа“, вели, „да притиснем копчето и да полетам“, односно падобранот се активирал и веќе се спуштал надолу. Додека летал, размислувал, односно додека се спуштал, еве што забележал: „Досега секогаш ми кажуваа што да правам, додека бев дете, родителите, бабите и дедовците ми кажуваа што да правам.“ И тоа е нормално, знаете, дома како дете ти кажува татко ти, мајка ти, бабата, дедото, вака направи, онака направи. Меѓутоа сега тој требало сам да одлучи. Вели понатаму: „Кога отидов на училиште, тоа го правеа наставниците. Кога се запишав во воено училиште, официрите беа тие што ми наредуваа. Сега конечно можам да кажам дека сум слободен и дека можам слободно јас да одлучам што ќе правам.“ И понатаму вака вели: Кога коњаникот пристигна, значи, неговиот штаб, воен штаб, веќе добил информација дека неговиот авион е погоден. И веќе била пратени коњаници да го барат авионот, односно пилотот, ако е преживен, да го спасат. И вели, кога коњаникот пристигна, и кога ми нареди да скокнам на седлото, цврсто се држев за него. Тогаш сфатив дека патот до животот всушност не е патот по кој галопираше војникот, односно седлото пред мене. Тој беше живиот пат, тој ме изведе од пустината. Уште еднаш да прочитам. Тогаш сфатив дека патот до животот всушност не е патот по кој галопираше коњот, туку човекот во седлото пред мене. Дали ја сфаќате пораката? За него тој бил спасител. Не патот, туку човекот, војникот кој го јавал коњот и кој му рекол: „Ајде скокни.“ И тој скокнал позади, седнал, се фатил за неговиот грб и вели: „Тој беше живиот пат што ме изведе од пустината.“ Драги браќа и сестри, Исус Христос е тој жив пат, кој нас наскоро ќе не изведе од оваа пустина. Како за овој војник што овој човек, овој војник, негов колега, бил спасителот, за тебе и за мене Исус Христос е спасителот. Тој е патот. Исус вели: „Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај Отецот освен преку мене.“ Исус е тој магнет. Знаете магнет? Мислев да донесам магнет, но заборавив. Магнет. И ако ставите куп тука шајки, веднаш ќе ги привлече. Еве Павле што вели, односно Јован: „А јас кога ќе бидам“, за Исус ова се однесува, „кога ќе бидам издигнат од земјата, ќе ги привлечам сите кон себе.“ Исус е тој кој не привлекува. Дали си бел, жолт, црн, без разлика која народност си, без разлика од каде си, Исус не згрижува, Исус не сака, Исус умрел за нас. И еве при крајот да видиме што се случило во петок предпладне. А беше веќе околу шестиот час, некаде околу 9 часот предпладне. По целата земја настана темнина до деветиот час, при што сонцето ја изгуби својата светлина. Деветиот час по еврејско сметање негде напладне. Напладне, 12 часот. А завесата во храмот се расцепи на средина. Тогаш Исус извика со силен глас: „Татко, го предавам својот дух во Твоите раце“, и кога го рече тоа, издивна. Интересно, овде имаме неколку интересни моменти. Значи, темнина се спуштила над Голгота, да не доминира ѓаволот, зашто тоа е борба на ѓаволот. Тој рекол: „Сега јас ќе го однесам Исуса на крстот.“ И Исус бил на крстот. Мислејќи дека со смртта на Исуса сатаната е победник. Меѓутоа, Бог пушта мрак. Само над Голгота се случил тој мрак. Не во другите делови на светот. И што уште? Свештениците евреи, видете колку биле неизвестени, неинформирани. Тие го читале Стариот Завет, но не ја знаеле таа порака дека Исусовиот живот и неговата смрт ќе стане еден нов почеток. Сите жртви, сите церемонии треба да престанат, а тие продолжиле со своите жртви да пренесуваат во храмот. Меѓутоа, Бог им дава видлив знак, завесата која ги раздвојувала тие две одделенија, светиња и светиња на светињите. Тука пренесувале жртви евреите, постојано. Таа завеса се откинала. Не оздола нагоре да ја цепаме, туку озгора надолу, без видлива рака. Тоа треба да биде знак за свештеници дека повеќе жртви не треба. Не треба јагниња повеќе, зашто вистинското јагње Исус принесе на Голгота. И кога го рече тоа, вели, издивна. Исус умира некаде околу 3 часот попладне. Тука завршува оваа Христова мисија. Привремено, би рекол, планот на спасението не е сѐ уште целосно остварен, но наскоро ќе се заврши сѐ. Додека тоа се одвивало, меѓу војниците еден капетан или поручник, стотник овде го нарекува текстот, вели, кога стотникот виде што се случи, почна да го слави Бога, велејќи: „Навистина овој човек беше праведен.“ И сиот народ што се беше собрал да го гледа ова, кога виде што стана, се враќаше дома, удирајќи се по градите. Интересно, гледајте, Исус обраќа луѓе и кога умира. Исус сведочи и кога е жив, и кога умира. Овој стотник, римски стотник, човек кој имал под команда стотици војници под себе, не се плашил да го признае Исуса. Исус е нашиот Спасител. Дали денеска ние се срамиме да го прифатиме Исуса? Да кажеме: „Јас сум верник, зошто да се срамам?“ Да не бидеме како Петар кој ќе каже: „Не, не, не го познавам.“ Да, ќе дојде ден кога твојата и мојата вера ќе дојде до изражај, кај што треба јавно да признаеме. Да не бил Исус, драги пријатели, ние би биле засекогаш изгубени. Крвта Христова спасува. И еве на крајот еден пример, една замисла. Замислете, тоа се случуваше, нели, пред 4-5 години, кога се појави тој вирус. Замислете, слушате на телевизија дека таму некаде во Африка се појавил некој вирус и луѓе стотици умираат. Меѓутоа, вие велите: „Ба, тоа е далеку, друг континент, или таму Индонезија, далеку е тоа, ние сме безбедни, заштитени.“ Меѓутоа, поминува два-три дена и вестите во Македонија или овде на овие простори на Балканот велат некој дека во близина, во болница умрел од тој тежок вирус. Се бара лек, никако не може да се најде. Меѓутоа, се повеќе и повеќе се слушат информации дека, ете, луѓето умираат и се бара човек чиј крв е чиста. Луѓето одат, дават трансфузија, крв им се прегледува, дали од некоја чиста крв ќе се направи противотров, односно некоја вакцина, за да се луѓето лечат и да се стопира таа болест. И замисли сега еден брачен пар, исто така маж, жена и детенце машко одат во амбуланта да им се земе крв. И од детето вадат крв, и докторот, односно сестрата, вели: „Господине, останете во ходникот, главниот доктор сака да разговара со вас.“ И навистина, после некоја минута, таткото влегува во канцеларија, тука е главниот доктор, и му вели: „Господине, крвта на вашето дете одговара 100% да се направи вакцина како противотров на таа голема зараза што се шири молневито.“ Таткото бил изненаден: „А колку треба епрувети, дали една епрувета или две?“ А докторот го гледа во очи и вели: „Целата крв е потребна за да се направи противлек.“ Таткото бил малку вознемирен, разговара со сопругата и го прашал детето, кое било 4-5 годинки, можеби не можел само да одлучува, но го прашува: „Сине, твојата крв е потребна за да се направи противотров.“ Детето така несвесно рекло: „Прифаќам, тато.“ И родителите излегле во ходникот, детето го ставиле таму на тие апарати и му извлекле целата крв, да се направи противотров. Детето секако починало. Тоа биле тешки моменти за семејството, но се со намера да се спасат милиони и милиони луѓе. После неколку денови бил закажан погребот на нивниот син. Многумина дошле, некои им изразиле сочувство, навистина им било жал, но и ги пофалиле за храброста, за одлуката што, ете, нивното дете ќе биде херој за да се спасат милиони и милиони луѓе. Но имало и тие кои дошле со потсмев на погреб, кои воопшто не изразиле сочувство, кои воопшто не ги тангирало делото и гестот на тоа мало дете. Кога таткото тоа го видел, еве што рекол: „Луѓе, ништо не би значеше жртвата на нашиот син, на мојот син. Благодарение на крвта на син ми, вашите животи се спасени.“ Навистина, ова можеби е замислена приказна, но има вистина во неа. Некои луѓе тоа го прифатиле навистина со радост и со благодарност. Но има милиони луѓе кои исто така и жртвата на Исуса Христа ја отфрлуваат и не веруваат во тоа. Во која група ќе се најдеме ние, драги мои? Дали во она група кои му рекле на таткото: „Браво, крвта на вашето дете придонесе ние да бидеме живи.“ Крвта на Исуса Христа, драги мои, ќе спаси милиони, милијарди луѓе, само ако поверуваат во Него, ако го прифатат како свој Спасител. И замислете сега, Исус веќе е мртов на крстот, треба да се изврши погреб, Јосиф од Ариматеја побарал од Пилата да го земе и погреби совото тело. Затоа што по римските закони, еве што пишува, телото на погубените граѓани било во сопственост на римската држава. Затоа била побарана дозвола од Пилат. Никој не смел да го гибне. Тоа е веќе сопственост на, бидејќи тие го растнале, војниците. И затоа се бара дозвола од властите, од римската држава. И требало да се побрза со погребот, затоа што саботата само што не дошла. Значи, саботата, драги мои, започнала од петок навечер со заоблај на сонце до сабота навечер. Тоа е 24 часа, Библијата го нарекува свето време, е време посветено на Господа. И знаеме дека Исус бил погребан, тука жените нешто помогнале, но останатиот дел што не го направиле, ќе го направат во недела, но во третиот ден веќе Исус ќе стане, Исус ќе воскресне. Еве што вели Матеј. Затоа заповедај да биде чуван гробот до третиот ден, за да не дојдат неговите ученици да го украдат и да му речат на народот: „Воскресна од мртвите.“ Тоа го кажуваат сега свештениците кои го знаеле писмото, ја знаеле пораката библиска дека Исус ќе воскресне третиот ден. И затоа тие одат сега кај Пилате, вели: „Нареди, Пилате.“ Пилат им рече: „Еве ви стража.“ Тие отидоа и го запечатија гробот, го запечатија со камен, односно со стража. Драги мои, Исус воскреснал. Не постоеле стражари, елитна војска, 100 тенкови да поставиле пред гробот, Исус пак би воскреснал. Затоа што Исус е Бог. Ангел Гаврило дошол и рекол: „Исусе, татко ти те вика.“ Исус воскреснал. Исус не прави грешки. Бог не прави грешки, драги мои. Ние како луѓе може да направиме, но Бог не прави. Бог не прави грешки. Еве да завршам со еден краток пример. Една жена, христијанка, требала да дојде на лекар за испитување и таа жена навистина била жена оддана христијанка, сведочела. Устата не била никогаш затворена, а да не каже за Господа. Кога ги прашувала таа жените, мажите со кои се среќавала, таа секогаш зборувала дека го сака Господа и ги прашувала, жената се викала Едит Барнс. Била христијанка и она вистинска христијанка, верата во Христа низ устата излегувала. Повторно ги прашувала жените, луѓето: „Како се викате?“ „Јас сум таа и таа, јас сум христијанка, јас верувам во Христа.“ „Дали вие верувате во Велигден, односно, дали верувате во Христовото воскресение?“ Тоа било како Отче наш, би рекол. Постојано тоа го таа зборувала. И така, кога дошла едно утро, таму во ординација, во ходникот седела, и тука дошла една млада жена, бремена, и таа почнала разговор со неа: „Дали веруваш во Исус?“ И така разговорот течел. Докторот кој дошол, ја видел дека таа сведочи. И додека бил во канцеларија и рекол на сестрата, не ја повикувај сѐ уште госпоѓата Едит Барнс, нека сведочи на таа жена. Гледам дека таа жена делува, една убава терапија и дава на оваа госпоѓа млада. Кога се завршил тој разговор, докторот, односно сестрата ја повикува да влезе во собата кај докторот. И еве што кажа докторот: „Едит, пред некое време, пред неколку часови, пристигна твоите налази од оние кои ја прегледувале нејзината крв, знаете, со документите. Твоите налази не се баш пријатни. Ти боледуваш од рак.“ Директно доктор ти рекол. Жената, ние би рекле, би се изненадила, би почнала да плаче, но таа воопшто не реагирала. Воопшто не реагирала така. Едноставно кажува: „Докторе, па што мислите, дека Бог ќе погреши со мене? Не, Бог го знае мојот живот од почетокот до крај.“ Значи, жената таа информација од докторот ја примила сосема нормално. Меѓутоа, рекла: „Докторе, сакам нешто да те замолам. Сега јас ќе одам во болница да лежам, таму да се лечам. Но да ми најдете соба или кревет кај што постојано ќе дојдат нови болесници во мојата соба.“ Таа сакала приликава, додека е оставено да живее уште неколку седмици да сведочи. Значи, да ги искористи тие моменти кои ќе биде во собата да им сведочи на пријателите или пријателките кои ќе доаѓаат во собата. Интересно, жената постојано сведочела. Постојано сведочела, им кажувала на луѓето за Исуса Христа, за нејзината надеж, за Христос што направил на Голгота и за неговото воскресение. Таа сведочела и на главната сестра, која постојано доаѓала кај неа, меѓутоа таа сестра некако била како полуатеист, не верувала во тие приказни што Едит постојано ги повторувала за Христовото воскресение. Меѓутоа, Нова година дошло, требало да се отиде на одмор неколку денови и главната сестра заминала и таа на одмор, односно зела пауза неколку денови за време на тие новогодишни празници. Кога се вратила, цело време размислувала дома за зборовите што Едит постојано и сведочела за Христос распнатиот и воскреснатиот. И затоа решила уште еднаш да ја праша госпоѓата Едит, да уште еднаш ја објасни што е тоа многу важно што се случило на Голгота и самиот чин на воскресение. Купила цвеќе да ја однесе сега на жената која лежи во болница, на Едит. Почукала на вратата и влегла внатре, ја нашла жената како спие на креветот. Таа починала. Со Библија на градите, значи, старата, ова Едит, која им сведочела на стотици, на стотици луѓе, на сите медицински сестри во болницата, и сведочела на главната сестра, меѓутоа ја нашла сега како лежи, односно веќе била почината. Што мислите, што направила оваа сестра по име Филис? Таа ја зела штафетата од старата баба. И таа почнала да проповеда на другите сестри. И веднаш отишла во другата канцеларија, веќе имало две нови девојки, млади сестри, кои почнале да работат во таа фирма, односно во таа болница. Се представила: „Јас сум главната сестра Филис, дали вие верувате во Бога?“ Сега таа почнала да зборува, да проповеда, како што старата жена која веќе починала, го пренела тоа, ја пренесувала таа главна вест за Христос распнатиот, за Исус воскреснатиот. Драги мои, ако се заборавиме, ова секогаш да не потсетува на Христовата смрт. Тука се тие клинци, тука е тој венец и тој чекан. Тие елементи придонеле да Исус умре на крстот, но ние знаеме дека преку таа смрт ни е донесено спасение, како што преку смртта на тоа дете, неговата крв која била извлечена се направи лек, се спасиле милиони луѓе. Преку смртта на Исуса Христа ќе се спасат милиони. Затоа Исус вели, Библијата вели, зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој кој верува во него да не загине, туку да има вечен живот. Гледајте колку е потребно за спасение. Да веруваме. Не треба некои церемонии да клечеме со часови. Не треба да се храниме со корки хлеб, како што тоа го правеле реформаторите, мислејќи дека Мартин Лутер така живеел, мислејќи дека на тој начин ќе му угоди на Бога. Дури кога не прочитал таму дека праведникот ќе биде жив со вера или од вера. И затоа овде, кој верува? Веруваш ли ти во Исуса? Јас чврсто верувам дека верувате сите вие. Дека крстот е место кај што има место за сите нас. Да доаѓаме почесто во мислите кај крстот на Исуса. И тука да ги кажеме сите наши потреби, сите наши јадови, сите наши болки. Понекогаш луѓето не не разбират, ниту домашните не разбират. Но Исус има разбирање за нас, зашто Тој го даде својот живот за тебе и за мене. Нека му е слава на големиот Бог за спасението кое ни го нуди на секој од нас. Амин.